Американската амбасада во Скопје целосно се оградува од договорот на македонската влада со Бехтел и ЕНК, наспроти убедувањата на владеачкото мнозинство дека стратешкиот партнер има одлучувачка улога во спогодбата со американско-турскиот конзорциум. Дипломатијата на САД во Македонија во одговор за телевизија Алфа тврди дека понекогаш може да советува за деловната клима, но не презема никаква улога во преговорите или условите што ги преземаат двете страни во договорот. Бехтел не е ентитет на американската влада и ова не беше договор на американската влада. Иако амбасадата на САД не е вклучена во одредувањето на исходот од приватните инвестиции, поттикнувањето на економскиот развој и комерцијалното партнерство меѓу Соединетите Американски Држави и Северна Македонија останува една од примарните мисии на амбасадата. Амбасадата понекогаш служи како советодавен капацитет за деловната клима во Македонија за американските компании кои сакаат да се прошират овде, но не презема никаква улога во преговорите или диктира услови за каков било договор. Прашањата за преговарачкиот процес и резултатите треба да се упатат до преговарачките страни. Власта континуирано се обидува да наметне мислење дека јавноста, односно секој оној кој бара одговори од Илинденска за контроверзниот договор, е против ЕУ и Соединетите Американски Држави, но ваквите наметнувања не можат да поминат, сметаат експертите, оти граѓаните само бараат отчетност и транспарентност, а не лажен приказ за демократија зад затворени врати. Тоа е крајно безобразно и, слободно можам да кажам, и криминално. Затоа што не е нормално да се крие договор за една капитална инвестиција во јавен интерес, тоа е автопат, кој се финансира од парите на даночните обврзници во Република Македонија. Никој не е против европскиот пат на земјата и владата лаже кога го говори тоа, вели и поранешниот министер за финансии Џевдет Хајредини. Цинизмот нивен толку и го гледам и премиерот и него. Сега кој нешто кажува, нешто е против Европа, против ова, тоа и така натаму. Лажат. Лажат, еве зошто. Делницата Драч Тирана. Тирана е иста, иста и по димензии, и без помошните, и градена е во исто време со делницата Тетово-Гостивар. Таму се под... Не е таа делница направена таква каква што е, со тие недостатоци. Опозицијата секојдневно нагласува дека ниедна партија не е против Европската Унија, а никако против американскиот стратешки партнер. Но договорот со Бехтел и ЕНК, кој може многу скапо да ја чини Македонија, мора да се стави на очиглед на јавноста, а не да се манипулира со него.